Pasi Komuna e Butelit nuk na u përgjigj në pyetjet se deri ku janë procedurat për ndërtimin e shkollës në Visbek. Pyetëm kreun e VMRO DPMNE-s Kristian Mickovskin, a do t'i këshilloj kryetarët e komunave nga partia e ti për të qenë transparent me gazetarët. Dali ki viso vetuha të vashit të gradonaçalnici Daniel Govara atë nas në novinarit e ku e kim postavuam i ku e kim para me odgovor në nekoj od problemit e shto se slučuvat vë opshtinit e. Dhe i kime nervisho mi se sluči deka, da nemam odgovor od opshtina Butol, na primer. Секогаш ќе бидеме отворени кон новинарите, јас лично и тие кои што се избрани од народот, доколку не сте добиле одговор на ваше прашање, тука е градоначалникот на општина Бутал и убеден сум дека еве веднаш после ова моја изјава можете да добиете одговор на вашето прашање. Е Костовски е дојдов креаторин е ти, ерд пр ту прочижур на пјоте тона. Во моментов имам информација дека Министерството за образование распиша одреден тендер дека некоја фирма го добила изимот за да се гради тоа училиште и тоа е се што знаеме ние како општина Бутал. Поднос на тоа, тој што го говореше пред јас да стапам на функција за време на кампањата, видов дека најголемиот процент, може би 90% станува збор за лаги, така и во овој случај ќе испитаме од понеделник понатака точно за што станува збор, земаме конкретно обраќање прва медиумите. Вашиот план кој е за школото во Визбегово? За време на мојот мандат Визбегово ќе доби училиште. Дали имаме датум? За време на мојот мандат Визбегово ќе доби училиште. Може да трае 4 години. Може би, но Визбегово ќе добие училиште за време на мојот мандат и затоа не би сакал да преудицирам, затоа што сакам да бидам искрен и чесен и убеден сум дека ова населено место ќе добие основно училиште за време на мојот мандат. Да немате дилема. Е креатори и мопаршом Велимир Смилевски тосе на дијетор до то филој ндартимет е школас на Визбек. Очекуваме за десетина дена максимум да заврши постапката околу жалбите, бидејќи веќе имам информации дека нема луѓе кои што ова се жалеле во предходната постапка. Очекуваме дека за десетина дена ќе се подпише договорот и во најбрз можен рок, како што кажавме, во декември да почне изградбата на училиштето. Се надевам дека за две години. Нга компанија е цила ка фитуар тендерин, Hilding Commerce, тон се нук мунт та филој ндартимин е школас, пасичи енде ка процедурата цила дуот регулоен.